Во услови на променливо и нестабилно време, неопходна е поголема заштита на земјоделските култури. Овој период на житариците им е неопходно доволно и редовно присуство на влага во почвата, за да може оформеното зрно да расте и созрева. Истото се однесува и на повеќегодишните култури од типот на луцерката. Но што со културите кои се сееја во пролет? Сеидбата на пченицата, сојата и другите едногодишни култури е веќе завршена. Земјоделците ќе треба да обртат внимание на апликацијата на хербицидите кои што ќе треба да ги аплицираат заради заштита од штетни растенија околу нив, од плевелите, и се разбира на меѓуредната обработка, бидејќи покорицата која што може се јави, може да придонесе до значително успорување на проникнувањето на културите. Особено внимание овој период овоштарите треба да обратат на праските. Температурите во кои што сега ги имаме, над 20 степени Целзиусови и висока релативна влажност над 50%, се убави услови за развој на кадравоста на листото или тафрина, позната и под нејзиниот тафрина деформанс оригинален назив. Значи, ќе треба да обрнат особено внимание, бидејќи болеста може за кратко време да земе замав и да причини значителни штети на листите, а без фотосинтеза се разбира дека не може да има никакви квалитети во понатамошниот развој на растението. Внимателност од појава на болести и соодветна заштита им се советува и на лозарите. Таа сѐ уште е фаза на формирањето на цветот и е време за следење на примарните зарази, претежно од пламеница, кој што е неопходно да постои капка вода за најмалку 10 часа при температура околу 20 степени и тогаш започнуваат условите да течат, за 10 дена ќе ги имаме првите сигнали дека се јавила болеста. Вообичаена препорака до лозарите е да користат максимално можно препарати на база на бакар, бидејќи тој е еден од најдобрите препарати кој што превентивно делува на појавата на оваа болест. Се разбира дека треба да водат сметка за максимално дозволените количества на материја кои што може во една година да ја аплицираат, а тоа е 2 килограми елементарен бакар за една година. Сите земјоделци кои во овој период, народски кажано, ги прскаат своите култури, мора да бидат особено внимателни. Прво, да се внимава на заштитата на животната средина. Инсектицидите кои се наоѓаат во препаратите да не се користат при ветар, зашто може да завршат во пчеларници и да предизвикаат помор на пчелите. Исто така, земјоделците при нивна примена мора да внимаваат и на личното здравје.